Ова време на пандемија на COVID-19 е всушност време на растегнување на човечките граници. Но исто така, во образовна смисла, COVID-19 значи и преиспитување на поимот слобода. Односно, најверојатно ќе дојде и до некое редефинирање на тој поим. Слободата не е нешто што паѓа од небо или е дадено од Бога или е круша. Затоа што слободата без знаење, без темелно знаење, без основа, без одговорност пред се кон себе си, понатаму кон општеството, кон природата, не е слобода, туку е всушност загрозување на слободата на другите. Еден метафоричен пример е всушност една од мерките што ги бара од нас оваа пандемија е тоа да држиме дистанца од метро и пол или 2 метра. Јас не гледам на ова како на некоја особена мерка. Јас гледам ова како на ова гледам како нешто што е сосем нормално, затоа што мојата слобода, онаа физичка слобода, без разлика дали сум на улица, дали сум во банка, дали сум на пазар, дали сум на училиште или на факултет, јас предпоставувам дека моите соговорници ќе го почитуваат мојот физички простор. Или, народски речено, нема да ми дишат во врат. Втората слобода од мој личен аспект, нели, како професор на факултет, сметам дека е слободата што ја имаме во виртуелниот свет, нели? Слободата која ни дава можност да ги прерипаме сите физички и постоечки граници и да патуваме со умот каде што сакаме. Ми замерија некои од колегите дека креативноста и виртуелноста не се синоним за слобода, но јас сепак останувам на тоа дека само преку креативност и преку слобода во виртуелниот свет, преку слобода на умот, можеме да ја постигнеме вистинската слобода. Функционалната неписменост не е резултат на тоа дека родителите се глупави или децата се глупави. Тоа е едноставно резултат на една, би рекла повеќе, системска грешка. Не е системска грешка, туку е системска негрижа. За да не се плашиме, за да стравот не ни биде кочничар во напредокот и во разбирањето на слободата, ние мораме да учиме. Отвореноста, љубопитноста можат да ја развијат само оние кои се бават со професијата учител. Од себе барам да можам да ги инспирирам, да ги мотивирам и да им ја отворам вратата на љубопитност. Но најмногу од се да им го оставам да им ги оставам моите координати на вредности. Кои се тие координати? Тоа се веќе потврдени дела, историски научно докажани факти, репери во животот што нас не водат како луѓе, како суштества. Зашто ако ги немаме тие репери, ние немаме ни чувство за слободата. Оттаму и велам дека на образованието му недостасуваат тие образовни процеси во областа на хуманистичките науки. Зашто човекот, младиот човек пред се, мора да го осознае своето место во општеството и во природата. Мора да осознае што го обкружува, мора да знае од каде се случуваат работите. Мора да гледа причинско последично на тоа што се случува. Затоа што слободата без одговорност, рековме, и без знаење и познавање на работите, не е слобода, туку е робство.